Почитувани слушатели, веднаш сме пред едно големо збиднување кое што треба да ни се случи во среда. Јас многу не би сакала да ви откривам, но доволно е само да ја најавам нашата гостинка која што ја слушаме на телефонската линија и која што веќе не очекува за да ни соопшти како, кога ни гостува во Куманово. Станува збор за Весна Петрушевска-Биби. Весна, добар ден. Здраво, како сте? Ние одлично, еве на програма, уживаме што дозволивте од вашето време да го искористиме и ние за да не запознаете за вашето гостување во Куманово во среда на 29 мај. Весна, најпрвин благодарно за одвоеното време, а сега ќе препуштам вам да ни откриете за што станува збор. Прво, зашто не зборите на Кумановски на радио, кад сте веќе у Куманово? Мислам, стварно е смешно. Најубавиот говор реално во Македонија е Кумановскиот. Не е тоа дијалект, тоа е посебен јазик. Добро, Весна, од каде ти толку добро зборуваш Кумановски? Ја по баба и по дедо сам Кумановка. Леле, еве. Некој и тоа не го знаеше. Сега дозна дека Весна има корени од Куманово и зборува прекрасно Кумановски. Имам ја и некои роѓаци таму у Куманово. Не сам ги видела одамна. Перфектен дијалект. Перфектен, јас избору не е дијалект. Кој што би рекол Тони Михайловски, език е. Език, да. Весна, дали Кумановски ќе не почастиш на представата што ќе ни ја изведеш во Центарот за култура? Значи, јас генерално знам да зборувам Кумановски, но со најголема почит кон овој јазик. Така. И то одлично зборувам, ама ми е уште шубе после толку години дека може да сгрешам нешто, може и падеш да сгрешуваш, што знам ја. Значи, јас ќе дојдам на 29 мај во вашиот дом на култура, поточно Центар за култура Трајко Прокопиев, во 20 часот, влези не се соблака и тоа е апсолутен хит. Да. Каде што одам полни сали, инаку се игра во Македонскиот народен театар, каде што нели работена. Така. И покрај тоа што не знам колку вашите слушатели знаат, јас сум единствениот женски стендап комичар, веќе чинам дека пред па доаѓам со нов стендап во Куманово. Се сеќавам пред 3 или 4 години беше последниот пат кога дојдов со еден друг стендап, а ова е сосема нов. И мислам дека во Куманово не ви се случуваат толку често вакви вечери, па би било добро да кој не си купил карти да си купи. Така, има време до среда и треба да се обрати само на билетарата во Центарот за култура. Така. Така е, во Центар за култура, јас колку што знам има голем интерес и мислам би било глупо да нема. И така едва чекам да дојдам на вистина во Куманово, не го кае. Не го кае, ние сме тука многу близко. Ќе дојдете вие, така, од радио? Обавезно. Добро, ќе ве чекам. Вака, за нас воопшто не станува ни збор, ни предвид за недоаѓање. Ние каде има збинувања, ние сме таму. Супер, браво. Јас баш ве чекам да дојдете и потоа да ги раскажете вашите импресии. Ја играв сега, завчера играв во Македонскиот народен театар и тоа токму на денот на младоста. И знаеш како, тоа е работа која што навистина дава здравие како на публиката, особено на мене од ја живеам од тоа. Мислам нема да ги појат, баш она ќе биде, ќе се смеат, ќе заборават на сите проблеми и секојдневни трзавици и ќе им биде навистина онака баш кај што двоиле време да дојдат на влези не се соблакај. Така, колку време треба да одвојат, односно колку овој стендап трае? Регуларно е 90 минути, но регуларно, значи швајцарец сум 90 минути, но мислам дека во Прилеп која бев траев малку подолго, тоа е сепак од инспирација во еден момент. Еве, сам мислам дека ќе ме инспирира Куманово, дополнително имам да раскажам 2-3 приказни за мојата баба која што беше од Куманово и така. Тоа е тоа. Ќе откриеме нешто повеќе за влези не се соблакај или ќе ги почекаме сите посетители да влезат за да влезат и да откријат? Така е. Мислам би било добро да дојдат од прво затоа што навистина многу ретко, скоро и никогаш не може да видат женски стендап комичар. Второ, нема виде се виделе ние одамна, јас со публиката во Куманово.
И трето, па не знам дали имаат по паметна работа таа вечер во среда. Башка не е пазарен ден. Не. Уште ли ви е у Куманово пазарен ден на вторник? Четврток и недела. Четврток беше, да, така беше, под баба ми памтам. Се се менува, Весна, и ние се менуваме. Да, да. Баба ми беше онака баш и дедо ми додошо ни 20-та и сима дојдено во Скопје 43-та година, но баба ми никогаш не прозборе скопски. Се до својата смрт зборуваше кумановски. Си остана верна на Кумановскиот, кој што Не, навистина... она викаше дека Куманово, се само Куманово има граѓани, ова другото све селјаци биле. Е така, Весна. Студенти у Скопје дојдоса. Посраган град. Така. Весна, ние во среда ќе прославиме и 25 години брак на 25. Весна со МНТ. Така е, 25 години, на која сум од 14 години на сцена. Практично... Тоа ова да е кажеме дека Весна не е 26 многу година. возрастна, не е многу стара. Затоа Од велиме од 14 49 години почна во МНТ. Не, од 14 години ми е првата аматерска представа, играв од 14 до 18 активно. Браво. На сцена играв, имав представи со мојот аматерски театар. 88 се запишувам на факултетот за драмски уметности. Од 19 играм по професионални театри, а сега имам веќе 49. Е, тоа не мораш, не ве прашав. Така да повеќе од 25, но од денот на вработување, тоа е април, пред 26 поточно години. Колку и да имаш, Весна, изгледаш прекрасно. Еве, како женско ви кажувам. Драго ми е што ќе ни гостуваш во Куманово. Уште подраго ми е што кумановчани ќе им дозволиш да се убаво насмеат, час и половина, може би и повеќе. Ете така, едноставно би сакала само и јас да ги поканам, повелете сите, резервирајте си, купете си карти на билетарницата во Центарот за култура, истата работи од 10 до 14 и од 17 до 20 часот. А ние, Весна, се гледаме, значи, во среда во 20. Благодарам на вниманието, љубовта и грижата. Благодарам и вам за одвоеното време и се слушаме повторно. Убав ден. Чао, убав ден. Чао, чао.